Добар ден на сите почитувани новинари, почитуван премиере Зоран Заев, почитуван министре Бочварски, почитувани пратеници од овај регион, градоначалници. Денес се наоѓаме овде во местоста Дреновска раскрсница Кавадарци, да го следиме асфалтирањето кое што моментално го изведува јавното претпријатие Македонија Пат. Сакам да нагласам дека ова е исклучителен важен патен правец за овој регион. Патниот правец Дреново Кавадарци во вредност од 90 милиони денари ќе биде во две фази. Првата фаза 55 милиони денари, кој што опфаќа гребење и реконструкција во должина од првата фаза е 5,1 километар, втората фаза е 3,9 километри, ширина 7 метри. Како што кажа и премиерот и министерот Бочварски, ние не застануваме тука, продолжуваме кон Глишич према Неготино. Така да комплет го завршуваме овој циклус на патни правци во Тиквешкиот регион со Неготино, Војшанци, Дуброво. Јавното претпријатие Македонија Пат моментално работи на преку десетина патни правци моментално, како што се Галичица, е од голем, огромно значење за Преспанскиот регион, Банско, Колешино, Габрово, исто према граничен премин со Бугарија. Имаме завршено Куманово, Сопот патен правец према граничен премин Србија, Тетово, Шипковица, Гостивар, Лакавица, транзит Дебар. Вчера завршивме асфалтирање во транзитот низ Струга, така да Македонија Пат е активно, 24 сати сме на терен, се со цел да граѓаните на Република Северна Македонија добијат една добра патна инфраструктура. Благодарам.